Сои мрежата имаше прекин од речиси 6 часа што ги запре трансакциите и замрзна средства вредни повеќе од милијарда долари. Сега сѐ е повторно онлајн и мрежата работи нормално. Ако имаш проблеми со апликацијата или прелистувачот, само освежи ја страницата. Фондацијата Суи потврди дека прекинот се случил на 14 јануари поради проблем со системот на консензус што го запре работењето на блокчејнот. Решението дојде околу 8 часот и 44 минути по UTC, нешто повеќе од 5 часа подоцна кога тимот го врати системот во функција. Ова е втора ваква случка за Суи од нејзиното лансирање во мај 2023 година. Претходно имаше сличен прекин во ноември 2024. Токенот Суи имаше краток скок од околу 4 проценти за време на прекинот, но потоа се стабилизира на околу 1,84 долари. Тимот на Суи веќе работи на дополнителни алатки за подобрување на стабилноста на мрежата со цел вакви прекини да се избегнуваат во иднина. Корисниците се советуваат да ги проверуваат своите трансакции и да бидат трпеливи додека сѐ се стабилизира.